Невообичаени сметки за потрошена електрична енергија им пристигнале на македонски граѓани токму во екот на пандемијата со коронавирусот. Дел од нив плаќаат помалку од просекот за овој период од годината, но дел, иако е времена економска криза, се принудени да плаќаат високи сметки за струја. Граѓанин кој сака да остане анонимен во Алфа достави и доказ за оваа рашомонијада со сметките. Во февруари и март не му биле прочитани броилата и добил паушал помал од просечниот, но затоа во април добил многу поголема сметка. Пријавил во ЕВН од каде му рекле дека во февруари и март било во прашање паушал, но затоа во април наводно дошол инкасатор за читање на броилото. Човекот прашува како е тоа можно кога домот му е затворен поради коронавирусот и никој нема право да влегува внатре, но не добил никаков конкретен одговор. Од ЕВН велат дека сметките ќе се порамнуваат по олабавувањето на рестриктивните мерки. Значи ЕВН работеше според посебни мерки, действување во вакви водредни ситуации и затоа немаше очитување на броилата и се дадоа предпоставени сметки на корисниците. Некој добија со повеќе киловатчасови, а некаде има и помалку киловатчасови. Да појасниме, корисниците добија сметки со проценети вредности, слично како во летниот период, просек на потрошувачката во последните 12 месеци. По завршувањето на водредните мерки со следното очитување ќе се изравнат евентуалните отстапувања направени при проценка на потрошувачката. Значи нема да бидат оштетени корисниците во никој случај. Со цел граѓаните да избегнат сметки со паушална проценка, воведена е можност сами да направат отчитување на нивните броила за струја и потоа да ја достават состојбата до операторот на електродистрибутивниот систем. Исто така, исклучок во отчитување на броилата има во индустриската струја и броилата со двонасочна врска, велат упатените.